Другари, само да видам, све окей. Морав да го прекинам видеото затоа што не сакам оно длгото видео да ми го блокират за оваа тема. Иначе, ово ќе го принтирам, многу лошо информација овоа, дека тај топ генерал е, сега не знам дали е четири, три ѕвезди го дава тука, да, ама ово не е ѕвезда, тоа е, значи, три стар генерал, изгледа е шпионирал у корист за Америка и тоа де факто е за ЦИА и многу заебана работа. Првото видео сега ќе го објавам, е пуни се, за 45 во ќе биде готово, ќе го постирам. Али во сакав да го направам посебно, шорткат, дека ако ја смерат топката зад затворени врати ќе е окей, ако планираат да ја играат играта, кажи го, ако планираат да ја играат играта, во какво? А, стварно сум се скинал мајцата, кој сум потеглил. Не. Врачи, силата не си ја знам. А, таа, кажи го, чекај да не ја тупам, концентрацијата ми паѓа. Значи, мобето е, абе, не, многу лоша навика, брат. Многу лоша навика да потеглувам ово. Мобето е, да се надевам дека нема да се скарат до тај степен да отиде со нови тарифи. А ако улеземе у таа војна со нови тарифи и чуда и драми, оти овоа, не знам, кинезите, Трамп сигурно треба да понуди нешто багимите големо, да рече, окей, за Тајван нема да се мешаме, дека кинезите, мислам, тактички дека го оставија. Не е можно Кина да не знае, иако ЦИА е многу напредна, ама не е можно Кина да не знае дека тај левел на, со таа технологија и тоа, нели, која контрола имат уствари над сопствените граѓани, не е возможно. Кинески служби, многу луѓе не знаат, се многу напредни, многу високо, Star Trek, Star Wars, братче, тај левел се. И се низ цел свет, сегде имат информанти, посебно во Америка имат милиони, и низ Азија, и низ Европа, секаде имат, да знаете, мобето е многу лоша ситуација. Сигурно се знаеле дека овај шпионира, фанат е, овај можно и смртна казна да изеде. Ако изеде смртна казна, значи е сериозно многу, многу сериозни работи е дадел. Сигурно е дадел и за новите оружја, не само за нуклеарните, кој знае што е изнесел за Америка, и ово е де факто Америка директно се меша у, мислам, Америка се меша и како секоја друга држава се меша у се, ама ово е директно мешање у многу погрешен сектор. Ово е мешање у многу погрешен сектор од, ово е многу хај левел на вакво. Леле, брат, умрав од жешко тука до ово. Многу хај левел на личност и не се знае, братче, леле, брат, многу лоша навика со ово што теглам. Многу, сакам, нели, да не ми е многу изгужвано и теглијќи и ујде да дојде. Ништо. 20 долари на дупката. Барем тестирав дека, чекај да се концентрирам. Мобето е, о, брат, бога ми, е, бога ми. Многу лошо. Во не го очекував. Многу се струпаа работи. Прво мислев дека е многу помал левел на шпион, а ово, братче, не е мал левел. Тај беше... Оу, шит, да, те ја тоа тука, братче. China top military generals have been nearly entirely, oh yeah, fuck. CMC vice chairman accused of leaking nuclear secrets of to US Today. Vice chairman 2 removed in October 2025 over corruption. Кој знае што друго има тај. National Minister of Defense removed for corruption. Chief of the CMC Joint Staff Deputy under investigation for violation. Тај не знам што се случи со него. Director of CMC Political Work Department removed 2020 over corruption. The US China. Holy shit, bro. лошо. Ова е фејк видео, баш преска не го покажував, значи претераат, брат. Да, страшно е, ама многу претераат. Луѓе, замислете си фејк видеата сега до овај левел, кој, мислам, до сега кој левел се, а замислете си после, брат. Уф. Али ова е многу лошо за маркетот. Пошто Кина, брат, не се заебава, брат. Сакав да ги пролистам и овие работи. Costco, гледај што продава, брат. It's called the ReadyWise Emergency Food Supply, but shoppers are calling it the Doomsday Bucket. Уште повеќе ги плашат американците со ова, брат. The ReadyWise Emergency Food Supply. Сум за овакви работи би донесел у Америка како со органски, би ги донесел, би продавал, треба секој да е спремен, луѓе страшни работи идат. Is going viral. I guess this is for when the apocalypse hits, which could be any time now, right? Who knows? Кина, американците нормално се исплашени. Иран, американците на Русија, Украина, Тајван, Кина, Сторм, втор невиден. Само топла вода и подгреваш. Не, многу ми се свиѓа овие. Јас сум луд по овакви работи, брат. Мора Македонија нешто да се отвора ова тај стил. Треба да сме спремен. Спремен човек ништо не губи, брат. Ако не, после ќе го изеде, брат. Ќе направиме невидена журка. Носого или на плачковица. Али муабетот за ебанците настрана, ова со Кина, братче, во не е точно. Ово Кина дека и се приближува на Америка со биткоин, брат, биткоин, мислам, колку имат запленено, само што запленија 600.000 од Венецуела. 3%, брат. И ово, значи, ујдевме у голем процент. Други информации има ли, брат? У, Чарлс Хоскинсон, како ги подбра. Report after report saying if the Democrats have said crypto equals Нема тие демократ, тоа е сатанизам, брат. Report after report saying of how corrupt this whole thing is. They're running in 2026 against crypto. They're not magically going to be pro crypto now. And any Democrat administration that comes in is going to be neutral to negative with crypto. And they're going to have the Clarity Act, if it passes, as a weaponized tool that they can use for their Securities Exchange Commission to basically attack the entire industry as a referendum. And it's not something that should have happened. It's one of the reasons why we didn't have the bull market. We could have had it if we had a bipartisan process. We could have passed the law last year in a non-controversial way. Брат, човек вика, ме Чарлс Хоскинсон на Кардано. Значи, 2025 требаше да биде, брат. Ама нема, брат, тоа демократите се, тоа е сатанизам. Ово со Кина е заебано. А овие па како ги искажаа овие работи, бе? 1976 година. Че да не ме опнат некој блокче и ќе окнеме. Тоа вчера. Италија, демек се буде, другари, со мирни протести, Европа не се спасува, за жал. Овие ќе не попарат со овоа. Ова е цар, брат. Ова е, ја не знам кој уште жив ова е. Uzet je građanima, svaki euro u proračunu Europske unije uzet je građanima, bilo oni umirovljenici, nezaposleni, zaposleni, školarci. Oni za taj novac žele bolji životni standard. A što su dobili? Dobili su ogromnu inflaciju. Inflacija je posljedica stotina milijardi eura spaljenih na nepostojeće zelene politike, na nepostojeća cjepiva. I sada, s jedne strane imamo Orbana, И вика бум, bear market, вика, луѓе, ало, секој клипче отклучува. Eura građana Europske unije završi u rukama BlackRocka preko Ukrajine. Не се плашете, Македонија никогаш нема да влезе во Европската унија. Imamo gospođu von der Leyen, koja je danas ponovno pobjegla. Супер ќе биде нас за криптото. Kukavički je pobjegla jer ne može izdržati da provede 3 sata na svom radnom mjestu. Pa potrebno je poslati zaštitare da je dovedu. Gospođa 3 sata ne može raditi u mjesec dana. Pa šta je to? Sramota. Ова е цар, брат. Ова е цар. Цар, цар. Канада, бегајте. Бегајте, брат. Народо е во многу лоша ситуација. Ова е, па ова е, брат. Ова е дефинитивно, да не думам на таа тема, али страшно. Децата гледајте да не го гледат, брат. Тоа е совет. Lawful orders, you're going to jail. If you resist lawful orders, you're going to jail. Let me be very clear about that. If you block an intersection or a roadway in Brevard County, you are going to jail. If you flee arrest, you're going to go to jail tired because we are going to run you down and put you in jail. If you try to mob rule a car in Brevard County, gathering around it, refusing to let the driver leave, in our county, you're most likely going to get run over and dragged across the street. If you spit on us, you're going to the hospital and in jail. Но каква македонска полиција ни треба, стварно. You're going to the hospital and jail. Ама не партиска војска. And most likely get bitten by one of our За у иднина ви кажувам што следува со имигрантите. За имигрантите, не за вас. Firebomb or point a gun at one of our deputies, we will be notifying your family where to collect your remains at, because we will kill you graveyard dead. И јас сум кажал пред 12 години, Флорида и Тексас се држеа. Тексас нешто ми оде многу лошо такво, а делови од Флорида исто, али дефинитивно Флорида у поголем процент може да се спасе, брат. Делови од Флорида и делови од Тексас е возможно да се спасат со оваква полиција ако остане, Господ здравје да ѝ дае. Иначе, наскоро и у Македонија ќе ни треба оваква полиција, другари, специјални чуда за тоа што индици, пакистанци и непалци планираат да не потрупат со нив. Првите две години ќе се окей, супер, после, у, брат, заеби. Ово треба да направам аналитика, кратко видео ќе биде, ово е многу лошо. Само да не почнат со војна со нови тарифи. Нека стои ова како кратко видео.